Проектот е пристапно образование, е финансиран од УСАИТ, спроведуван од невладината организација Отворете ги прозорците, во соработка со образовните власти, со кои во април беше подпишан меморандумот за разбирање и соработка. Во проектот учествуваат 31 училиште од Република Македонија, кои влегле во две фази во проектот. Во првата фаза има вклучено 17 училишта, а во втората фаза од проектот има вклучено уште 14 училишта. Како дел од проектот, ние сме вклучени во втората фаза од проектот, тоа е од април 2013 година. Целта на проектот е да се поттикне инклузијата и да се променат ставовите во општеството кон учениците со посебни образовни потреби. Училиштето од овој проект доби асистивни уреди и софтвер, а во исто време се врши и обука на наставниот кадар. Како посебни придобивки од проектот се, освен асистивните уреди, се и можностите за развивање на когнитивните способности на учениците, и во исто време да се поттикне, подржи и олесни воспитно-образовниот процес. Свети Кирил и Методи е една од ретките јавни установи која овозможи полесен пристап на лицата со посебни потреби со изградбата на пристапната рампа на главниот влез.